Во организација на Детскиот ликовен центар под покровителство на Општина Карпош, традиционално по 15-ти пат се одржува ликовната колонија Свети Пантелејмон. Кој сѐ зеде учество на оваа колонија, каков беше интересот на децата и што е она што тие го цртаат во моментот? Учесници на годинашнава детска ликовна колонија Свети Пантелемон во Општина Карпош, Скопје, се децата од 10-те основни училишта од Општина Карпош, од седмите и осмите одделенија. Тоа се ученици кои што дале голем придонес во ликовната уметност во нашата општина. Тука се со нивните ментори, наставници. Жалам што оваа година Свети Пантелемон колонијата не доби сразмери од меѓународна колонија, односно во доизминатите години учествуваа деца од збратимените општини од Општина Карпош, како што се од Београд, Тријадица, од Црна Гора, Тиват, некои градови што се збратимени со Општина Карпош. Така да се надевам дека во наредниот период, наредната година, дека колонијата ќе си го добие истиот сјај со нашите збратимени општини, со дечиња од нашата општина, како што кажав, и можеме и бројот на деца учесници да биде што поголем. Ќе добијат ли децата некакви признанија, благодарници, некаква категоризација? Да. Ќе има ли за сето она што тие до сега го работеа? Децата ќе добијат пофалници за учеството, исто така, тука не сме во состојба да избереме најдобар цртеж, сите цртежи се убави, тие ќе бидат изложени во кинотеката во Карпош, така да ќе можат и нивните родители и нивните другарчиња да посетат. Инаку интересот за колонијата е голем, така да поголем број од децата сакаат да земат учество на колонијата.